Дури во себе го носиш, си мислиш оти тоа е маката. Оти таму стравот лежи. Да излези од тебе живо и здраво, парче месо кое со раѓање те менува. Да прстите на рацете му ги броиш и ти олеснува ако се 10 на број. А потем душата ти се стега оти плачало, или страв те фаќа ако глас не пушта. И си велиш добро е. Ете го се роди. Без да знаеш оти од тој миг започнува борбата која трае. Сиот твој живот те искушува, оти треба од него човек да сториш. Со сите нишани да биде. Чесен и јарен, милозлив и сочувствителен. И секоја негова болка и твое, секој негов успех илјач ти е. Та врват години, а тебе уште душата како лешник ти е, иако е веќе свој или своја, иако може би и свој чеда има. Ама за тебе останува истата мисла, како тогаш, кога за прв пат си го видел. И знаеш оти секој пат ке те боли, секоја мака негова, твоја ке е. Секоја солза тебе ке те пече, оти твое, оти од тебе излегло. Оти знаеш дека светот суров е и дека малку треба за срцето надве да ти распука и само си велиш да не е како онаа народната мајка што ќе помисле не дај Боже да се случи. Оти само миг треба за сиот живот да ти се одмили и да се поболиш за чедото кое за тебе секогаш останува дете, колку и години да има. И с краја да е да го надживееш. Оти тоа живот повеќе не е. С краја да е да треба свеќа да му палиш. Оти како свеќа ти изгаснуваш. Оти ништо на светов не боли и ништо на светот полошо не е. Од тоа да живееш во сенка на спомени за детето кое за тебе било се, а кое повеќе до тебе не е.